Охридскиот пливачки маратон ќе се одржи во септември во организација на Општина Охрид и Агенцијата за млади и спорт. Наградниот фонд од 10.000 евра ќе биде покриен од страна на агенцијата, општината ќе обезбеди 2 милиони денари. Да се истражат наводите за криминал во пливачката федерација и причините што го загрози одржувањето на Охридскиот маратон, вели председателот на државата Стево Пендаровски. Свечено отворена јубилејната 55-та летна школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура во Охрид, испратена порака дека се додека постоиме говориме на македонски, ниту една негација, фуснота, забелешка или што и да е, не ќе може да ја прикријат вистината. Затворениот пливачки базен во Охрид се очекува да биде завршен следната година во периодот март-април. Времето утре нестабилно со порен дожд и грмежи, температура во интервал од 17 до 31 степен. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.